Почитувани граѓани, јас сум Златко Јованов, носител на листата на независни кандидати за советници на Советот во општина Кавадарци. Сакам во мое име и во име на останатите кандидати за советници на независната листа, носител Златко Јованов, да ви заблагодарам за довербата и вашиот глас што го дадовте за реден број 10. Почитувани граѓани, почитувани пријатели, вашата доверба ќе ја почитувам и успешно ќе ја реализирам, сѐ во допринос на вас, граѓаните. Во делот на програмата, сакам да ви кажам дека сѐ уште стоиме на она што го ветивме и ќе се залагаме сето тоа да се реализира. За сите наши планирања и достигнувања за вас, граѓаните, сакам најискрено да кажам дека сме најблиску со програмата понудена од господинот Александар Панов од ВМРО-ДПМНЕ и дека ќе ја поддржуваме неговата програма и кандидатурата за градоначалник на општина Кавадарци. Сакам од сѐ срце да се заблагодарам на оваа поддршка, како на Златко, така и на другиот советник од независната листа на Панчо Минов. Овие двајца советници ќе бидат дел од идното мнозинство. Она што е нивна програма, ќе се трудам максимално да ја исполнам и секако да се заблагодарам и на сите гласачи кои што гласаа за оваа листа, да овој пат што ќе ја дадат поддршката за мене како кандидат на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е взаемност, така работевме во минатото, ќе работиме и понатаму, затоа што програмата која што ја погледнав и која што ја застапува Златко и Зарков е идентична или слична на нашата програма, што значи ќе работиме заедно кон остварување на сите проекти.